Сообраќајната инфраструктура и годинава во фокусот на реализирани активности во Општина Берово. Започна реконструкцијата на улицата Даме Груев, а паралелно со неа, со средства од буџетот на Општината, ќе се реконструира и улицата Неретва. Општина Берово и во 2015 година има во програмата предвидено доста градежни активности со кои ќе се обидеме да со санирањето на улиците кои се предвидени за санирање, со доизградбата на објектите кои беа отпочнати во 2014 година, да ги подобриме животните услови на граѓаните во општината, па така улицата Даме Груев, која беше започната минатата година, еве дојде оперативата, градежната оператива. И ќе се отпочне со работа, т.е. до завршување на улицата, нејзино асфалтирање. За оваа година се распиша и тендер за асфалтирање на улицата Неретва и мислам дека паралелно ќе одат работите заедно со асфалтирањето на улица Даме Груев. Улицата Даме Груев ќе добие нов асфалт во должина од 622 метри и 68 метри дополнителен крак, за која општината од собствениот буџет ќе издвои 7 385 968 денари според тендерската документација. На улицата Неретва ќе се асфалтираат околу 200 метри со финансиска конструкција од околу 3 милиони и 400.000 денари. Покрај овие две, во 2015 година се планира да се реконструираат и улиците Страшо Пинџур во Берово и Даме Груев во село Русиново. Во тек е распишување на јавен повик тендер за асфалтирање на улицата Страшо Пинџур, која е сега една од најфреквентните улици во градот Берово и ќе биде асфалтирана улицата Даме Груев во село Русиново. Општина Берово годинава ќе конкурира и на повикот од Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството за изградба на улици во руралните средини, со што ќе можат да се изградат и реконструираат улиците во село Ратево и село Дворище.